Почитувани граѓани, почитувани новинари. Христијан Мицковски, заложникот на левица, лично го потврди континуитетот на ВМРО-ДПМНЕ со ликот и делото на Ванчо Михајлов. Самиот Мицковски потврдува дека ВМРО-ДПМНЕ е континуитет на луѓе кои што биле извршители на Третиот рајх, кои го негираат македонскиот идентитет, дека ова е партија идеолошки поклоник на фашизмот. Затоа и воопшто не чуди што основачите на бугарските клубови се фотографирани со Мицковски, затоа што Михаилов е дел од континуитетот на ВМРО-ДПМНЕ. Но дали ваквиот став го делат и пратениците на ДПМНЕ? Што на ова ќе каже пратеничката Рашела Мизрахи на ваквото скандалозно признание на Мицковски? Што ќе кажат колегите од ВМРО-ДПМНЕ кои доаѓаат од градот херој Прилеп и како ќе се однесуваат моите колеги пратеници од револуционерното Куманово? Што Мицковски бара да се почитува лик кој бил извршител на фашизмот. Уште еднаш, Мицковски покажува дека е слаб, дека е очаен, обичен послушник на Никола Груевски, кој работи единствено на штета на државните и националните интереси. Тоа и ништо друго. Ви благодарам. Дали имаме прашање?